Prvo je i to što je najbitno, svi to ovije među vladini konferenci koji, ili sastanci koji stana na neki način redovni pomeđu vladite od regionov, se dobar signal i bi trebalo da značat svekogaš prodlabočuvanje na soработката pomeđu sosedni državi, što je dobro za regionot, što je dobro i za državite koji ги унапредуваат релациите помеѓу себе. Ние знаеме дека тоа е европска вредност, е вредност кон која треба да се стремиме и во иднина, и секогаш добрата соработка дала плод за двете држави. Во овој случај се подпишани еден протокол за граничен премин и две меморандуми за соработка, но тука би можело повеќе да се осврнеме, може би имате прашање за политичката порака и, агендиве кои стојат позади ваквите седници.